Под мотото побараја забавата после неколку годишна пауза, Баскерфест повторно ќе ја оживее уличната сцена, носејќи ја уметноста меѓу луѓето на плоштадите, улиците и јавните простори. Денеска од Расадник во Скопската општина Киселавода ќе започне Баскерфест 2025, обележувајќи го почетокот на јубилејното 15-то издание на еден од највозбудливите и најпрепознатливите улични фестивали во земјава. Оваа година ние имаме некои 20 артисти од повеќе земји, поточно некои 13 различни земји, значи од Полска до Канада, од Бразил до Чиле, така да имаме доста артисти со различни перформанси. Што е дојден еден дечко 2-3 дена порано дојден од Бразил, го пролета по свет да дојде кај нас и да ни покаже тоа што знае. Он работи со едни кукли големи во човечка големина, тоа се 4 или 5 кукли со него заедно, ги анимира, тоа ќе биде една атракција која е прв пат во Македонија доја таков тип на спектакл. Така да сакам да ги поканам сите граѓани, сите да го посетат овој карнавал, пошто ова е стварно еден фестивал кој е неповторлив, кој се памти за сегуваш. Во вторник караванот ќе гостува кај амфитеатарот во Велес, во среда на плоштадот во Кавадарци. Прилипчани ќе можат да се забавуваат во четврток на плоштадот, а петок е резервиран за битолчани пред фонтаната Магнолија. Во сабота на 30 август Баскерфест ќе биде на плоштадот во Охрид, а веќе наредниот ден и во Тетово. Ќе започне овој фестивал, кој што е доказ дека културата не мора да живее во сали и во галерии, туку таа живее на улица, меѓу луѓето, како универзален јазик за разбирање и поврзување. Како што кажа Пане, фестивалот е символ на слободен дух, културна размена и една урбана енергија за целото семејство, која што ќе биде на веќе позната локација за сите жители на Кисела Вода, па и за скопјани, кои што изминативе години на локацијата на Расадник беа често присутни во деловите кога се одржуваше културното лето во Кисела Вода. Од 1 до 4 септември караванот повторно ќе биде пред скопската публика, односно во општините Бутел, на плоштадот, Аеродром, жителите на Газибова ќе можат да го проследат Баскерфест на плоштадот во автокоманда, додека паркот во Ѓорѓе Петров е локацијата на која ќе се одржуваат уметничките перформанси. Предпоследниот ден од двонеделното патување, 5 септември, Баскерфест ќе го посети Команово, а наредниот ден во Гевгелија е последната фестивалска вечер. И во двата града, баскерџиите ќе настапуваат на плоштадите. Еден од изведувачите е бразилецот Еду Бонеко, кој не ја криеше возбудата што ќе настапи пред македонската публика со своите кукли.